Македонски медија сервис mms.mk. Моја општина. Насмеани детски лица кои глумеа бебиња, пеперутки, кловнови и цвекиња. Денеска продефилираа по улиците на Радовиш, градот кој по пауза од две години го организираше детскиот карневал. Оваа година како членка на Федерацијата на Европски карневалски градови. Организатор на Радовишкиот детски карневал е Домот на културата Ацо Караманов во соработка со Обштината, како и со сите воспитно-образовни установи во Радовиш, со подршка на Министерството за култура. Во карневалското дефиле имаше деца кои доаѓаа на возраст од малите групи во градинките, па се до завршните оделенија во основните училишта. Градоначалникот Ацо Ристов беше особено задоволен што по периодот на затвореност и ограничувањата што ни ги донесе пандемијата, низ улиците на Радовиш со карневалско дефиле денеска доминираат детските насмевки, кои возрастните ги прават најсреќни. Денес Радовиш е радост и среќа. Денес Радовиш е детскиот Рио де Женеиро. Драги дечиња, сакам да ви порачам дека не само денес, туку секогаш треба да бидете среќни, весели и насмеани, да се сетиме дека сите се смеат на исти јазик. Радовишкиот детски карневал е вистинскиот јазик на смејата, радоста и убавината кон детството и животот. Јас сум особено среќен затоа што Радовиш е веќе дел од европското семејство на карневалски градови. Ова е втор карневал. Со првиот карневал е направивте Струмица, се вели во Струмица, после во Радовиш, после Струмица, Каландрац и Прилеп. Се надевам годинава ќе имаме исто така успешен карневал, а следната година би го сакувам меѓународен карневал. Сакам да ме поздравам во името на бордот на ФЕК, кој во моментот се е по Луксембург, пред малку испратија порака, ме поздравуваат, посакуваат успешен карневал. Сакам да ги поздравам организаторите на карневалот, Домот на културата, Сдруженијето Газели, кои се членови на семејството на ФЕК. Исто така, сакам да напоменам дека вашите карневалисти повеќе од 12 години се бисер на европските карневали. Карневалот по традиција ги избра својот крал и кралица, а беа доделени и признанија за најзаслужните за организирање на карневалот. Меѓу нив и бизнисменот Ванчо Чифлиганец, радовишанец по потекло кој, како што сподели сеќавање, и самиот како дете учествувал во ваков настан. 12 годишна возраст покажувавме захвати од спортот, од борењето, и тогаш ко мало дете, а и вие денеска сонувате, фантазирате, сонував како Радовиш да биде шампион во Југославија, во Македонија, европски, светски. Затоа сакам магијата да ве понесе и вие да биете современи европски идни граѓани на ова балканско и европско семејство. Се најубаво! Радовиш денеска живееше карневалски, додека во воздухот се чувствуваше свечена атмосфера, а граѓаните масовно излегоа на улиците да ги поздрават карневалџиите. Моја општина. Македонски медија сервис mms.mk.